Чудесно, доста луѓе ми пишаа зашто, како, каде, што, навака, натака. Па и вторникот се погоди, не можев, тешки муабети, ама затоа четвртокот бев. И оние добронамерни, веднаш, еј, браво, што не си таму, не си ваму. Значи, ништо од тоа, дечки. Тука сум, сабота, Сајбер команда, вторник, ако не вторник, некој друг ден, тешки муабети, 232 емисии, не е шала, не е шега, не е заебанција, не е месец, два, три, него е сериозно време. Поминато, проведено, коментирано на овие теми. Така што, еве, после две недели се навраќам, доста работи во меѓувреме се случија, станавме водечка економија во светот и пошироко, интергалактички. Кога нема никој да се спротивстави и да каже не е така, значи така е. Да, во светот и пошироко. Со цел памет. И таа водечка економија е толку многу водечка економија што се плаши да отиде до Кочани и толку е водечка економија што еден лекар ги лекува преживеаните од македонскиот Чернобил. Е, таква е таа водечка економија. Тоа е водечка пиар економија,